Пари за продолжување на изградбата на брана на река Отиња има, а за изградбата на клиничката болница Штип, премиерот Христијан Мицкоски најави изненадување. За браната Отиња, да, тој е тековен проект, но што се однесува за клиничката болница, ајде вака да бидеме трпеливи, мислам дека македонските граѓани ќе имаат едно големо пријатно изненадување што се однесува до здравствениот сектор во овој прв квартал од оваа година. Рековме дека во завршни преговори сме со две многу моќни европски држави, со кои што имаме намера да потпишеме меѓувладини, G2G, влада со влада договори, во кои што ќе бидат опфатени неколку проекти за финансирање во делот на транспортот, инфраструктурата, дигитализацијата и така натаму и здравството. А делот од здравството, се разбира, наш приоритет од прв ден на работата на оваа влада е клиничката болница во Штип. Така што тоа што сме го ветиле, тоа што сме го кажале пред македонските граѓани, тоа и ќе го испорачаме.